Гласањето се одвива од претставници од општинските изборни комисии и здравствените работници. Во рамки на општина Тетово од 69 пријавени кои се во самоизолација, право на глас имаат 55 лица. Во општина Теарци има осум лица кои ќе гласаат, а се во самоизолација, а по пет лица ќе гласаат во општините Брвеница, Желино и Јагуновце и двајца во општина Боговиње. Тимот кој го спроведува гласањето е максимално заштитен, а изборниот ден се одвива според посебни протоколи. За лица кои се во самоизолација или се позитивни на COVID-19, за нивната постапка се формирани од страна на Државната изборна комисија посебни тимови кои се со лица од здравствени работници и некои партии кои се во позиција и опозиција доставуваат свои членови. Нормално тоа оди со протокол, со посебен протокол, со сите здравствени протоколи се почитуваат. И до сега, и тоа помина до сега, значи немаше некој лошо, некој, како да кажам, некој, немавме вакво искуство, но според ситуацијава до сега помина добро. А, да ни кажете, тие беа сместени во своите домови? Така, значи немаме пријавени во државен карантин, сите гласаа во своите домови. Не сите кои се пријавиле да гласаат денеска добиле право да гласаат, велат од Општинската изборна комисија Тетово. Секој граѓанин кој изјави интерес за да се пријави, значи, веб страната беше онлајн достапна, имаше одреден рок за пријавување и сите 69 кои доставија барање, значи, тоа беше доста транспарентно. 55 се прифатени, од кои 14 беа одбиени поради причина што не се наоѓаат во склопот на општина Тетово. Имавме некои случаеви кои што веќе чекаат, значи, тест, но тие имаат, значи, само порука добиено и тоа не е доволен документ. Според упатството на Државната изборна комисија, прифатливо беше само решение кое го издава Државниот санитарен инспекторијат за позитивен тест или самоизолација. Граѓаните поделени во пресрет на гласањето закажано на 15 јули. Поголем дел ќе гласаат, некои поради вирусот ќе останат дома. Тешко. Ние смо стари по 70 години. Не, то не смета ништо ми се. Имамо ове маски. Се плашиме, вирус е, цел свет на вирус. И да видиме сутра. Од целиот Тетовски регион најголем број избирачи има запишано во општина Тетово, вкупно 84.454 лица, кои можат да гласаат на 117 избирачки места, а најмал број гласачи има во општина Јагуновце, вкупно 10.168.